Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како се вади потврда за право на надоместок за помош и нега од друго лице. Корисниците на правото на надоместок на помош и нега од друго лице од месно надлежниот центар за социјална работа можат да обезбедат потврда дека се корисници на правото на надоместок на помош и нега од друго лице. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса, и во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Пронајди услуга“ и од подменито ја бираме опцијата „Нега и социјална помош“. Потоа одиме на следното подмени „Парична помош од социјална заштита“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Потврда за право на надоместок за помош и нега од друго лице“, за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кое ќе не однесе на делот за поднесување на барање на оваа услуга. Овде, од паѓачкото мени, избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, следен чекор е да се кликне на „Поднеси“, при што ни се покажува веќе креираното барање и следен чекор е да се кликне на „Потврди“. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на „Зачувај“, но и да се откаже истото со кликање на „Откажи“.